Значи, нашата улога е многу важна. Ние сме сите тука на волонтерска база. Повеќе сме вклучени во администрација, значи ги спроведуваме пациентите до пукнови, така што треба да се вакцинираат, ги ноѓаме во мој термин и ги натака пренасочуваме каде треба да бидат. Колку студенти учествуваат од факултетот за медицински науки во овој процес? Значи, вклупниот број е 40 студенти. Добивме 5000 вакцини, ќе добиваме секоја недела, на секој 3-4 дена ќе добиваме дополнително вакцини. Денес имаме 1000 термини закажано и во прва и во втора смена. До сега пациентите се редовни, доаѓаат на термините. Која возрастна група, од каде? Највозрастна група, најстариот пациент ни е 100 години, денес што е пријавен. А првиот што го вакциниравме сега беше 92 години. До 86 денес, мислам дека до 86 години беше денес границата. А утре од утре ќе почнат да симулираат границата. Какви се информациите, каква ќе биде динамиката за пријавување на останатите помлади граѓани за вакцинирање? Видите, сите што се пријавени на вакцинација МК ќе бидат повикани, претпоставуваме во наредните две недели, зашто од возрастна група ќе се симнуваат надолу пациентите, така да со оглед на тоа дека имаме негде до 20.000 пријавени до сега од источниот регион, мислам дека брзо ќе се симне границата и ќе бидат повикани и другите пациенти. Значи, првиот ден на имунизацијата веќе се активирани сите оние кои што беа одложени под предходниот дел од вакциналниот период. Станува збор за повозрастни граѓани над 80 години, така да нивното доаѓање до штип, до пунктот за вакцинација е малце поспор, малце попролонгирано, меѓутоа ние имаме трапени, ќе се ги чекаме, ќе се дојдат овде, затоа сме овде сите. Во текот на наредните денови ќе направиме да овој гап кој што би можел да настане ради чекање на постарите лица да дојдат до пунктот за вакцинација, да го исполниме со други граѓани, така да ова е само почетокот и денес ќе има пријави некаде околу 1000 граѓани за вакцинирање, така да доваѓањето претпоставувам од целиот источен регион ќе биде како што ќе биде. Како што ќе доаѓаат, ние сме овде спремни за да ги, односно ние заедно со медицинските лица од здравствен дом во целиот источен регион и клиничката болница Штип ќе бидат спремни за нивна вакцинација и нивна обсервација. Така да секој почеток е спор, меѓутоа ќе битно е да тече.